Dobar den i pozdravam site učesnici v ovoj nastan, osobeno organizatorite. Ja sum predstavnik na Dviženjeto Besa. Nije kako Dviženje Besa, sme se pojavili v političkata scena v Makedonija pred izmenite ili pred ovije nemili nastane, politički nastane, što ne se slučува v изминатата година. Нашата политичка платформа уште во почетокот беше многу јасна. Македонската држава има потреба од редефинирање. Значи, дека изборите се една од димензиите на обштеството. Во Македонија не е прашањето само да имаме демократски избори. Во Македонија имаме економски проблеми, во Македонија имаме академски проблеми, во Македонија имаме развојни проблеми и така натаму. Тоа значи дека ние, како граѓани на Република Македонија, се соочуваме со многу тежок проблем, со многу голем предизвик, дека политичкиот систем или државата, државното организирање генерира разни кризи. Тоа подразбира дека решавањето на проблемот е кај решавањето на политичкиот систем. Почнувајќи од главните државни институции, уште во поделбата на судската власт, каде ќе имаме јасна слика меѓу тоа што е судство, што е политичка партија, извршната власт која што е измешана со бизнисот и со разните групи кои што действуваат, исто така треба да имаме и легислатива која што каде што нашите представници на некој начин се продолжена рака на политичките партии. Исто така е важно да се спомне и аспектот на медиумите. Медиумите станале инструмент на силите кои што носат улоги. Треба да се спомне и граѓанскиот аспект или граѓанското општество, каде што иницијативите ги презема врз основа на директивите кои што се дадени од горе. Да конклудираме, да донесеме заклучок дека ние како БЕСА бараме редефинирање кој што ќе биде политичко редефинирање, каде ќе се опфатат сите аспекти на плурализмот на Република Македонија, подпаѓајќи од национален аспект, верскиот аспект и така натаму. Тоа подразбира дека ако направиме една споредба на животот или на граѓаните за можни понатамошни развој како лични поединци, ќе видиме дека Скопје е земјата каде што се одвиваат политичките настани. Се што е надвор од Скопје е нема перспектива. Ова е една од димензиите каде што ние како движење мислиме дека треба да се смени. Мислиме дека и во другите аспекти имаме спречки. Ви благодарам.